Историја на Средното основно училиште Јосип Броз Тито, Битола. Гимназијата во Битола, која денес носи име Јосип Броз Тито, е една од најстарите и најзначајните средни училишта во Македонија. Низ својата долга историја, таа го менувала своето име во согласност со историските и политичките околности на времето. Училиштето започнало како Битолска нижа гимназија во 1892 година. Тоа било еден од првите образовни институти во градот, каде што младите ученици добивале солидно образование на македонски и други јазици. По Втората светска војна, во 1945 година, гимназијата започнала да работи на современ македонски јазик, што било значаен чекор во развојот на образованието во Битола. Во учебната 1951, 1952 година, училиштето го носело името Никола Карев, во чест на револуционерот и претседател на Крушевската република. Ова име ја символизирало борбата за слобода и историјата на македонскиот народ. Од 1952 година, училиштето е преименувано во Јосип Броз Тито, име што го носи и денес. Под тоа име, гимназијата продолжила да го негува квалитетот на образованието и традицијата на Битолската гимназија, станувајќи престижно училиште кое воспитува многу генерации успешни ученици. На овој начин, СОУ Јосип Броз Тито ги поврзува минатото и сегашноста, соочувајќи ја својата историја со современите образовни потреби и продолжувајќи ја традицијата на учење, знаење и градење на иднината на младите луѓе во Битола.